Екипата на Соколи се намачи на гостувањето во Свети Николе, каде по многу борба на теренот штипени беа подобри од Овче Поле со резултат од 109-112 во рамки на третото коло од Првата кошаркарска лига. Натпревар кој понуди голем број на поени, вкупно 221 поен, што го прави мечот од Свети Николе најефикасен по број на постигнати поени, а потврда за неизвесноста и голема борба на теренот од страна на двете екипи за да стигнат до победата. Штипени до победата стигнаа во екстра период од 5 минути, откако немаше победник во оние регуларни 40 по 96-96, кога беше најпотребно при 109-109 искусниот Никола Караколев постигна победничка тројка, со што тимот од Штип забележа триумф. Во однос на останатите натпревари, екипата на Црн Дрим на домашен терен со 95-71 го доби Младенец, Вардар со 88-17 слабеше против Охрид, Спортисимо се распадна, откако загуби со 45-102 од екипата на Струмица ФМП, а пак Струмица Ролинг доживеа пораз од Бутел со резултатот 81-103. Екипата на Мега Баскет со високи 110-84 го доби натпреварот против Водно Санс на домашен терен.